На македонските градилишта се работи на над 40 степени. Точно напладне на една од Штипските улици се ставаше жешка асфалтна маса. На друго градежни работници стовараа материјал, а на третото градилиште си го собира алатот. Ресорните министерства здравство и за труди и економија се уште немаат донесено мерки и препораки за заштита на работниците од високите температури за овој топлотен бран. Од гласен текстилец апелираат веднаш да се донесат мерките со цел да се заштитат работниците кои работат на отворено. Инспекторатот да си биде на терен за да не имаме работа на отворено на овие пеколни температури, ова особено се како да кажам, се однесува за работниците кои што работат на отворено, односно на автопатишто, на градежни објекти и слично, работници кои што ионака се соочуваат во текот на целата година со најголем број на смрт на работно место, со најголем број на повреди на работно место, луѓе кои што се неосигурани и кои ќе имаат потреба од лекарска или било каква помош, значи се оставени на цедило. До гласен текстилец за претходниот топлотен бран пристигнале околу 15 представки од работниците, од кои најголем дел се за несоодветна температура во фабриките, иако сите се климатизирани. Не дека не ги уклучуваат веќе климите, поминаа тој период кога не ги уклучуваа климите, меѓутоа се дали сакаат повеќе да штедат, имаме. Имаме пријави дека ете, се слошило на работници, реагирала брзата помош и слично, значи не збориме само во Штип. Еве имавме во Кочани минатата недела, минатиот топлотен брат една фирма која што сметаше дека не треба воопшто и пушта климите. Штипските работници реагираат и на автобускиот превоз во кој не се пуштаат клима уредите. При нивниот превоз, според АМПЕВА, работодавците плаќаат за превоз на своите работници на неколку транспортни компании и треба да побараат од превозниците само да ги почитуваат условите подпишани во договорите.